Со почетокот на учебната година започна и примената на наставните програми од прво до трето одделение по програмата Кембридж, проект на владата и Министерството за образование. Екипа на ТВ Кочани денеска присуствуваше на часот по математика, час кој беше организиран од програмата Математика со размислување во второ одделение во Подрачното основно училиште Никола Карев во село Грдовци. Предноста на Кембридж програмата е тоа што многу активности се поклопуваат со математиката со размислување. Денес подготвував час од програмата Математика со размислување за второ одделение и јас како наставник, млад наставник, сум задоволна од мојата изведба на часот. Се надевам дека и сите присутни ќе бидат исто така задоволни. За да ја подготвам, за да го реализирам часот, да се подготвам за реализација на часот, јас работев, ама многу ми помогна тоа што ние сега во второ одделение работиме по програмите на Кембридж. И програмата на Кембридж е многу поврзана со математика со размислување. Така да ми беше олеснување, полесно да го припремам, да го подготвам часот математика од програмата Математика со размислување со помош на програмите од Кембридж. Колку децата беа вклучени во овој наставен час? Децата беа многу активни, значи постојано беа активни учениците, немаше ниту еден ученик пасивен во изведбата на сите активности. Значи сите ученици и на крајот сите ученици беа задоволни и пресреќни од завршениот час. Сметате ли дека таа ќе даде резултати во воспитно-образовниот процес? Мене ми се допаѓа програмата по Кембридж, бидејќи има многу интересни и многу поинаков пристап отколку претходните постари програми. Пак ќе речам, немам искуство многу да судам, ама мене лично ми се допаѓа програмата и мислам дека ќе има резултат понатаму. Часот по математика го следеа директорот и тимот на училиштето, како и советникот во Бирото за образование, магистар Татјана Лазарова Осоговска. Присуствуваме на еден убав одржан час од страна на колешката која го води второ одделение, значи се наоѓаме во подрачното училиште во Грдовци. Минатата недела исто така имавме еден час по природни науки во подрачното училиште во Тркање и во Централното основно училиште. Ова учебна година, значи, беа вклучени учениците од прво до трето одделение, значи математика со размислување и природните науки. Јас како директор и тим кој исто така бевме присутни заедно наставниците и службата, педагошко-психолошката служба на едукацијата и примената на овие два наставни предмети по Кембридж програмата, можеме да бидеме во целост задоволени и сметаме дека доста на овој модел на програма нуди практичен дел. И мислам дека со текот на времето ќе се покажи и самите два предмета кои се, значи, дадени во наставните содржини од прво до трето одделение, значи, наредната година ќе биде вториот чекор од четврто до шесто одделение, така како ќе се менуваат генерациите, така ќе, значи, ќе се зголеми интересот и кај другите наставни содржини, значи, step by step. Се надевам дека исто така ќе биде прифатливо, затоа што еве, денеска гледавме и присуствувавме на самиот час, децата итекако комуницираа практично сето оно кое беше поставено за денешниот час по математика со размислување и мислам дека го реализираа. Целата оваа активност инаку произлегува од тимот за учење на математика со размислување во